Па видите, се сеќавате на изјавата на Заев во 2014 година дека не е на листите на Социјалдемократскиот сојуз затоа што ќе бил премиер. Сега го гледаме и на листите. Со тоа Заев ни призна на сите дека кризата во 2014 година која што ја криреше му била претходно договорена и знаел дека нема да влезе во парламентот. Како ја договорил и зашто ја договорил треба да претпоставиме и со кого. Но очигледно е дека целото ова сценарио било претходно подготвено. Од друга страна, тоа многу говори и за него, затоа што практично ги пуштил низ вода тогашните пратеници. Он знаел дека ќе излезат од парламентот и ќе креираат на тој начин политичка криза, а ниту еден друг веројатно не знал. И сега гледаме дека тие што тогаш ја воделе таа битка за него, денеска се исклучени. Таков човек кој што ги пушта низ вода собствените луѓе, како може народот на државата да му верува дека ќе направи добро за сите граѓани во државата. Така да, тоа би бил мојот коментар.